Почитувани битолчани, градоначалникот Тони Коњановски ги практикува истите навики за празна реклама од времето на Владимир Талевски и Никола Груевски. ДПМНЕ и Тони Коњановски повторно ја третираат општината како својина, ја замајуваат јавноста и парадираат како да ја ослободиле Битола. А во реалноста, Коњановски камче нема поставено 7 месеци откако стана градоначалник. Се разработил Тони Коњановски во недела, ден за одмор, додека сите одмараат, препознатливо како Никола Груевски, 24/7, со цела своја свита сопартици од ДПМНЕ, за да му покаже на својот партиски другар и колега што направил за Битола. Почитуван градоначалник Коњановски, за својата работа и неработа не смееш и не одговараш пред своите партиски шефови, туку пред граѓаните на Битола. Прошетајте сами, без гавазите, кои повторно ги угнетуваат битолчани без да водат сметка за законот. Граѓаните ќе ви ја кажат вистината. Улицата позади мене кај Офицерски, на која се сликавте вчера, се работи повеќе од половина година. Наместо да се фалите, треба да се срамите, што 70 метри улица после половина година не е готова. Сопартиската делегација на ДПМНЕ, која нема никакви допирни точки со институцијата Општина Битола, требаше да прошетате по градскиот стадион. Оттаму да му одговорите на битолчани, зошто новата трибина, што СДСМ ја изгради, сѐ уште нема столчина, иако парите се обезбедени, тендерската постапка одамна завршена. Не чекајте да ги ставите кога вашиот партиски шеф од ДПМНЕ ќе ви наложи. Исто како тогаш, кога ја злоупотребивте позицијата градоначалник во интерес на партијата ДПМНЕ за Мицковски незаконски да врши увид во активностите и бесрамно ја лаже целата македонска јавност дека за 100 дена го изградил стадионот. Мислете и работете за Битола и граѓаните, не за партијата. Наместо да фантазирате за 8 километри свои ветени, проектирани и направени улици во 2022 година, кажете им на граѓаните на што потрошивте 8 милиони евра од буџетот на општина Битола. 8 милиони евра од општинската каса потрошивте, а битолчани ништо од тие пари не видоа. На крај, почитуван градоначалник Тони Коњановски, години наназад не посетувавте спортски натпревари на било кој клуб што го носи брендот Перистер, а клубовите освојуваат титули. Затоа во иднина, колку што е можно, избегнувајќи ја себе рекламата на спортските натпревари на Перистер, бидејќи кога и да одите на натпревар, битолски Перистер губи.